Во основните училишта во Куманово денеска беа доделени свидетелствата на учениците за завршено одделение. Директорите на училиштата се задоволни од постигнатите успеси на учениците и ги најавуваат идните активности. Наставниот процес е реализиран во целост. Учениците се презадоволни, наставниците исто така. Ние сме мала средина во која е многу поспокојно за разлика од овие поголеми училишта, каде што има поголем број на ученици, повеќе фреквенција. Ние кај нас во природа, спокојно, убаво, манифестацијата си протече баш, да кажам, свечено, затоа што учениците, за нив е ова свечен чин и така се и однесува. Резултатите што ги постигна, јас сум задоволен. Општо училиштето, реализацијата на вонаставните активности веќе ги имате забележано со вашите камери. Знаете дека покрај наставниот процес ние се трудиме и воннаставните активности да ги направиме интересантни за учениците, но и за целото местно население. Така да, јас сум задоволен, учениците, наставниците, а се надевам и местното население каде што се училиштата во тие три села, сите сме веќе запознаени едни со други и работиме, се надеваме на нови постигања од септември.